Македонија коронавирус е поимот кој што македонските граѓани најчесто го пребарувале на Google во 2020 година. Пандемијата и вирусот биле најинтересни за гуглање, па и второто и четвртото место, според податоците на пребарувачот во сите категории, е коронавирус Македонија. Речиси исто толку граѓаните биле заинтересирани за полицискиот час во земјава. Економската криза во Македонија ги натера граѓаните да ја отвораат страницата купувамдомашно.gov.мк, која го зазема петото место според пребарувањата на Google. Во категоријата образование и работа, најгуглани се поимите стоматолошка и лекарска комора. Воредната состојба во Македонија исто така била интересна за корисниците на интернет, а сместена е во категоријата уметност и забава. Во категоријата хоби и слободно време, граѓаните се посветувале на пребарувањата за Сојуз на математичари и Државна лотарија на Македонија. Во однос на најпребаруваните теми, лабораториите во кои што се прави тестирање за COVID-19 биле најинтересни за нашите граѓани. Така е кај нас. Во Европа граѓаните имале поинакви приоритети при пребарувањата на Google. На стариот континент, европските граѓани најмногу се интересирале за цената на образованието, храната и пијалоците, а речиси идентично ги интересирало и цената на недвижностите. Американците пак претежно барале поими поврзани со здравјето и задоволството, додека африканците барале начин како да преживеат. Луѓето во Северна Америка се најмногу заинтересирани за цените на затегнување на желудник, цени во здравствената заштита, храна, пијалаци и цигари. Јужноамериканците претежно гуглаат проститутки и сламени капи. Заинтересирани се и за цената на лебот, свадбите и цените за изградба на куќа. Азијците најчесто пребарувале цени на кравите, на бубрезите и електрониката. Коронавирусот е и најпребаруваниот поим на глобално ниво за 2020 година.